Добар ден почитувани, уште едно ново издание на Отворено студио на телеканал А1. Во денешното издание ќе се задржиме на тема култура, односно за сите љубители на уметноста. Ќе погледнете повеќе изложби кои се одржаа за време на изминатиот викенд. Младиот автор Гоце Илиевски, кој активно работи во областта на сликарството, е познат на струмичката јавност, бидејќи во 2015 година беше учесник на меѓународната струмичка ликовна колонија. Подлогата на неговите слики е темната атмосфера во ноќта, каде што може да се насети суптилната месечева светлина. Предлагам во продолжение да погледнеме краток дел од разговорот кој што го направивме со Гоце Илиевски и од неговата самостојна изложба во Центарот за култура Антон Панов во Струмица, насловена под името «Урбани пейзажи». Ваша 12-та поред самостојна изложба насловена «Урбани пейзажи». Вечерва ќе биде представена во Центарот за култура Антон Панов во Струмица. Кажете ми колку дела ќе бидат изложени во Центарот за култура Антон Панов, што ќе можат да видат нашите граѓани. И зошто токму «Урбани пейзажи»? Па, ќе се представам со 31 слика, масла на платна се, сликите, инспирирани од ноќниот пейзаж од урбаните делови на градот и од светлината, од светлосните ефекти кои ги даваат автомобилите и ноќните сцени. Каде на друго место имате учествувано, освен вашите самостојни изложби, дали вашите пейзажи ги имате представувано некаде надвор од нашата земја? Да, имам излагано и во Германија, исто така дел од сликите беа и на изложба во Нирнберг. Дел од сликите исто така беа и изложени во Скопје, од Тутунска банка на една од моите изложби. Така што е во исто време и представување, преселување од едно на друго место, но имам и нови дела, не се сите. Ова е труд од повеќе години, не е серијал од одредено време. Така. Освен ова изложба «Урбани пейзажи», какви биле вашите други изложби? Што друго ве инспирира кога цртате? Работам на различни теми, ова е само еден дел од моето творештво. Урбаните пейзажи се една нишка која се појавува од време на време во моето творештво, инако работам и на други теми. Така што темата не ми е толку важна, колку што е ефектот кој го дава светлината и боите. Добро, на какви други теми имате работено? Имам работено и портрети, абстрактност, уметност. Да, така. Ова е за прв пат ваша прва изложба овде во Струмица, така? Да, ова е прва изложба тука. Што да очекуваат струмичаните, може би некоја повторна ваша изложба во иднина? Па, учествував тука и на ликовна колонија пред 2 години, така што може би во иднина пак ќе имам соработка, сигурно, дали ќе биде тоа изложба или некоја друга манифестација.
Štovani ljubitelji velikomata umjetnost, dobro večer. Večer vam je zadovoljstvo da je najavljeno izložbu jedan mlad autor Goce Ilijevski, koji aktivno radi u oblasti na slikarstvo. Goce Ilijevski je poznat na strumičkata javnost, bidejki od 2015. godina беше учесник на мигрантската Островичка ликовна колонија. И така се роди идејата за да му организираме самостојна изложба во Струмица, овде во Центарот за култура Антон Панов. Гоце Ирјевски е роден во Скопје, дипломирал стикарство со насока конзервација на Факултетот за ликовна уметности во класата на професорот Жанета Вангели. Користејќи се со стикарски медиум, во главно маслото, кој истражува влијанието на светлината в размотивот, како и светлината, како суштинска енергија. Таа тенденција се појавува во неговите урбани мотиви, како и подоцна низ абстрахираните космички представи објекти, како паралела на интроспективната енергија, бесконечниот простор, навнатре. Ilijevski досега има реализирани 11 самостојни изложби и учествувал на многу бројни групни изложби, а добитник е на многу бројни награди за сликарство. Изложбата која вечерва е презентирана пред нас е насловена урбени пейзажи, бидејќи не постои поголем критичар од самиот автор за своите дела, зашто тој е најблиско до нив, ги осеќа и чувствува, Ilijevski најдобро ја опишал светлината во својот текст. Светлината е есенција на моите дела. Во моите композиции секогаш примарно место завзема контрастот на бојата и тонот. Подлогата на моите слики е темната атмосфера во ноќта, каде што може да се насети субтилната месечева светлина. Како контраст на градење на композицијата и на гласување на акцентите, моите дела се обид да се истражи и пентрира во дуалноста на внешниот и внатрешниот свет, протестувајќи ја во исто време соединувајќи ја идејата, поставувајќи се себе си помисно. Во оваа серија на ноќни урбани пейзажи, темата и предметот е на внешниот свет, но сепак начинот на кој е презентиран, нагласувајќи ги светлината и движењето на материјата, ја представува идејата за субтилните енергии во нас и окружувањето. Технички гледам работам на големи формати, користики го маслениот медиум. Користам масло заради силната длабочина која дава на бојата и ми овозможува да употребувам поширок спектар на бојни вредности. Го користам и платното како подлога за сликање, кое поради текстурата, како и карактеристиките на абсорбирање на бојата во мојот начин на изразување нуди најголеми можности. Користам цени од урбаното окружување, каде што автомобилите се главните модели кои градат композицијата и динамиката. Тие обично се окружени со улични светилки и нивните рефлексии на мокрите дождливи улици, кои нагласуваат перспективата, длабочината и динамиката. Јасно посакувам на авторот уште многу творечки имагинации да продолжи понатаму и уште многу изложби да реализира. Сега ќе му дам збор на самиот автор, а да се повели. Ја би сакал накратко само да се заблагодарам за оваа прилика и за можноста да се реализира изложбата. И да ви се заблагодарам што дојдовте. Па, за другото, сликите најдобро говорат, така што може да ги погледнете. И поверете.
Освен изложбата на Гоце Илиевски од Скопје, четворица струмички ликовни уметници ги изложија своите дела во изложбениот салон на Завод и музеј Струмица со отварањето на заедничката изложба Пресек. Лјупка Галаска Василев, Маријан Дзингаров, Ване Костуранов и Никола Пиенманов. Со уметност да се разбие сивилото во македонското општество. Тоа беше идејата на овие четири млади уметници во Струмица. Изложба на навистина квалитетни дела во пријатен амбиент, која изнуди многу восхит кај присутната публика. Предлагам да погледнеме дел од изложбата на Словена Пресек. Имаме посебна чест да бидеме овде во галеријата на НУ Завод и музеј Струмица, повторно со Дружинијето Транзен, во чија организација вечерна предба се представува четири млади уметници од Струмица. Се работи за Ване Костуранов, Никола Пиенманов, Лјупка Галаска Василев и Маријан Дзингаров. Ова е резултат на една, можам слободно да кажам, долга соработка, која што почна уште лани, продолжи оваа година и, како што личи, практично и завршуваме со ова, со дружењето со Транзен. И вечерва пред вас се разбира да се представуваат со своји ликовни дела, секој со својот личен опус, различни, меѓутоа и блиски, еден нов струмички бранд на уметници кои што, како што можете и самите да видите или ќе видите, има свој собствен израз. И вечерва, како што реков, се представуваат со изложбата наречена Пресек, а за изложбата нешто повеќе од перото на Ана Битанова Ингачева. Вечерва за мојот впечаток, моето видување, мојата перцепција
на уметничките дела на нашите струмички млади ликовни уметници. Во еден спонтан разговор со Никола Фиенманов коментиравме дека Владе е една 10-годишна суша во градот, уметничка суша во градот, и од таа причина јас мојот текст го нареков уметност во време на суша. Уметничкото дело е најголемиот сведок на безвременоста. Само тоа не му раскажува за нас, за тоа од каде тргнавме и до каде сме стигнали. Создадено од раката на уметникот, секое дело има своја мисија – да просветлува и освестува, да гради храмови за причесна и спокој на човековата душа. Така некако се обидувам да ги разберам уметниците, особено сликарите кои се посебен слој. Воодушевуваат со својата вдахновеност како мислата и емоцијата да ги материализираат и прават. Моментот на сетилно восприемање на формата и содржината на уметничкото дело е момент на осознавање, дека уметникот со своето вдахновение ги пресоздава праформите, давајќи им живот во современ контекст. Уметноста со својата вистинска сушност, како да тежне да го оживее гнилото распаднато тело на духовно мртвиот човек. Кога го осакативме духот? Кога му ги умртвивме сетилата? Кога од него направивме след патник низ времето и чека милост на намерникот да го пренесе од едниот до другиот брег? За Хајдегер уметноста е само еден збор на кој што не му соодветствува ништо стварно. Така е, бидејќи изворот од кој таа се храни е некаде високо, таму каде умира стварноста, а започнува сонот. Токму таму, како на граничен хронотоп, творечкиот порив на авторот создава дело, алегорија на стварноста, дело со длабока символика и порака. Уметничкото дело е индивидуален чин кој својот зародиш го има во колективната меморија. Таму е никулецот кој, пробивајќи се низ времето, се стреми кон светлината, за да ја оплоди и да даде дело. Чинот на создавање ликовно дело, својот зародиш го има во осамата и тишината. Од нивната симбиоза се раѓа дело кое низ бојата и платното раскажува своја приказна. И тоа е магијата на ликовната уметност, како и на литературата. Да се хранат од тишината, а да создаваат дела кои гласно зборуваат и ја парат истата. Тишината како висока уметничка категорија, како аура во која екзистираат уметниците, во првите децении од новиот век како да се претвори во молк. И тоа толку длабоко вкоренет до бездните на нашата обстојба. Обидот на четворицата млади ликовни уметници од Струмица, Љупка Галаска Василе, Никола Пиенманов, Ване Костуранов и Маријан Дзин да го прекршат молкот е најава за бура, која доаѓа од 10-годишната уметничка суша во град. Ликовните дела на овие уметници, како пркос на долгогодишната апатија во која западнавме сите заедно, како молња го осветлува затемнетото небесно платно и наговестува плодоносни ликовни сезони. Секој од овие четворица наши струмички ликовни творци создава на својот оригинален уметнички јазик, кој започнува да жари таму некаде во заумноста на мислата, а пламнува на сликарското платно. Сликите на Љупка Галаска Василе екзистираат до еден засебен свет. Свет ограден со бршлен и сокриен од сета врева и бакнотница на натворешноста. Незините слики се антитеза на материјалниот свет, оној кој се куши во сивило и безживотност. Таа е уметница чии дела се одраз на една лирска импресија, која целосно се претопува со незината совршено смирена природа. Раскајувајќи ги старите етномотиви, уметницата ги пресоздава во форми кои совршено се вклопуваат во современиот екстериер, така вдахнувајќи им нов живот. Жарениот пейзаж на средлетна омарнина создава привид на хармонија меѓу земното и небесното. Набљудувањето на незините дела значи смирен и зауздан интензитет на доживување, состојба која е во целосна спротивност од забрефтаноста на светот во кој живееме. Сликарската лексика на Никола Фиенманов како да се обидува да го облагороди амбиенталниот простор, да го одупотвори екстериерот
и преку символот на дрвото да му даде смисла. Дрвото, како оска на светот или аксис мунди, е посредник меѓу светото и световното. А на платното на овој автор екзистира во меѓупросторот и суштествува заедно со духовната природа на уметникот. Пијан Манов слика мигови од реалноста кои се чинат толку совршени, небаре доаѓаат од некои космички височини, видливи само за продорното око на сликарот. Око кое гледа отаде оно страна. На платното се одигрува силна бура од бои, како небото да ја истура сета своја синевина врз своите рожби, како да се стреми да ги дооформи до перфекција. Таквата полифонија од бои ги прави сликите како да се откинати сегменти од некој надреален свет. Ване Костуранов во своите оригинални ликовни дела тежне е на материјалниот символ да му даде антропоморфни особини и на платното да го наслика како единка со своја емоција и карактер. Авторот, отфрлајќи го рационалното поимање на светот, создава дела чиј извор е некаде длабоко во инфантилните сфери на нашето битие. Неговите слики, налик на мали секвенци од недосонуван детски сон, го навраќаат набљудувачот во светот на малите нешта, но нешта кои го прават огромен. Формите на сликите на Костуранов одат во пар. Секоја форма има свој придружник со кој општи. Таквото двојство само ја потврдува потребата на човекот за пронаоѓање на нему сличниот. Неговите подвижни кукички, обоени во љубов, ја носат топлината со себе, попатно оставајќи дело од неа, раздавајќи ја на смрзначите крајпатни осаменици. Целиковниот уметник Маријан Зин, платното е неговиот освоен простор, на кој, како антитети, се судруваат рационалниот и емотивен елемент, секој тежнејќи кон својата вистина. Во неговиот сликарски фокус се наоѓаат форми кои за необитното око на набљудувач во реалноста се сосема незабележителни и маргинални. Длабоката символика на трнот, која го означува отворот и одбраната од надворешниот свет, е во функција да упатува на човековата потреба да остане недопрен од немилосрдноста на тој ист свет. Најновата ликовна инспирација на авторот оди во насока на сликање форми кои символизираат премин од една состојба во друга. Дрвените порти и металната алка на нив, чиј тропот е најава за влегување во светот од другата страна, се доволно силен мотив да се заокружи пред цел циклус, кој ќе чека да биде прамен и изложен пред очите на ликовните влюбеници. Овие млади уметници во своите дела го втиснуваат собствениот авторски печат, по кој во некое идно време ќе бидат препознаени и автентични. Изложувањето на делата на нашите современи уметници треба да биде императив, бидејќи тие се оние кои го пробиваат патот низ коријата, густо населена со кич и уметнички невкус. Уметноста, како да не може да се избори за заслуженото место, како последен питач моли за милостина, и со тоа малку дадено, таа е срекна. Но нештата мора да се променат, а ликовните уметници од Струмица се на добар пат да го направат тоа. Нашиот гладен дух ќе се нахрани, па макар и еднаш годишно да се насладува од убавината на делата кои овие луѓе ги создаваат. Само толку бара. Чинот на создавање е еден вид индивидуален протест на секој од овие четворица ликовни уметници, кои како да сакаат да докажат дека љубовта и уметноста се единствено моќни да ја фрлат на колена разузданата ентропија која владе со светот. Им честитам и благодарам.
Почитувани, се надевам дека со денешното издание на Отворено студио успеавме да го задржиме вашето внимание. Останете со програмата на телеканал А1. Од мене пријатно.